знам, ќе ти зборува тишината, ќе те исплашат сенките, ќе изгледа и дека си сама во мрак. И не е страшно, мило, дека растеш, тоа е знак. Заедно ќе пројдеме низ се, од се многу посилни сме. Ах, да можам, ако паднеш, да те фатам место тебе, за секој грев да платам, секоја мака за миг да ја скратам, полош пат, ако тргнеш, да те вратам. Но што и да е, нека и тешко еден тон, никога од страв нема да те фати сон. За солниште имаш, тука е твојот дом. А, ја средиме, море, а? Ќе речам од прва, ама ќе излажам ако речам дека од прва. Леле, шо песниче. Втора. Од 20-та речи. Добре, така мене дено ми се погоди од сабајлечки. Така се годи некојаш, брат, затоа лабаво ја викам, можда треба и грешките да ги пуштам претходно што и правев, ама Ево, све што снимавме да се пушти да не оди 10 минути унапред емисијата. Па да видат малце проба како изгледа. И то така е, да, право си. Бо, шуво, те немам слушнат одамна да пееш, да ти кажам, право, убаво, пријатно ми изненади. Па, имаше некоја пауза, така, што знам, 4-5 години со авторско дело. И сега дојде ред за имам се да Е, така некој си, ама си иде, знаеш, тоа постепено. Треба да дојде моментот да Абе, живот. Знаеш, и плюс музика не се брза. Дојде некој убав текст. Така е. Така е. Музика, аранжманче и да го склопиме да биде. Гледам спотчето, убаво снимено. Убаво спотчево, да. Се си го направивте фамилиарно скроз? Фамилиарно го направивме, да, и Киркичката, сопругата моја е во спото. За мерак. Да, имавме некои други, едно поголемо девојче од неа, така ни е приказната, знаеш, како расте, нели? Така, така. Имаме некој поголемо девојче, па најголемо, нели, веќе као голема девојка. И убаво го склопиме, да кажем, убаво, фино излезе. А и јас имав за мали направено некој онакво и сега ме годат вакви, да, вакви песничиња, таман ми Не знам дали се чуло вака цела да чуеш и текст убаво да. Е, слушнав преге малце, ама до крајот на рефренот, да. Вториот дел ќе го чуеме после баш. Баш ме интересира. Убаво е цела, текстот го напиша мојата сопруга Ана. А, браво. Да, она го напиша за некои 20-30 минути. Шу. И остави малце слободен простор и го склопи. Виде? И мелодијата исто заедно ја правевме. Така, значи, скроз фамилиарна песна. Скроз фамилиарна, ова е тем. Шубо. Јас за малиот сам тука прославивме ко се роди, си слегов в студио и Исто ја објавивме на роденденот на Киркичката, 19 јуни. Браво. Баш тогаш беше објавен, нели, песнава и спото. Браво, шубо. И тоа како еден поклон за неа и за општо за, нели, за Шубо, за мене. И се имаш муавет некој што никогаш го немам направено во веко. Близнаци, близнаци. Близнаци, малото? Да, нема, тоа е, демек, јас разбирам сега од хороскоп врска, нема. Мајка ми е на 18 јуни, да, затоа близнаци, за малце ќе беше рак. 19 јуни, за малце, ама. Јас мајка ми е на 18, затоа знам, иначе врска нема од тие. Јас со хороскопот да кажам, така нешто ситно. Као мене, за мене биг нешто. Има, да, има луѓе што се фокусираат. Да, има, се гледа, да, што си ти, читаат. Кои ми речат мене Водолија, ау, ау, Шкорпија, ау, бегај, Шкорпија, не, бик, ау, не, вие инејчи, не знам. Катастрофа. Кажи ми, Звер, си направи малце пауза за. Си направи пауза, да, фамилија, дете, обврски и плюс влеговме некои води со бизнис. Браво. Да, почнавме со бизнис, игротеки држиме во Скопје. А, шубо. Таму се кај децата парината, да, остајте таму, музиката. Тоа е нешто во тренд сега, гледам, последно време, отвараат многу игротеки. Отворивме пред 2 години игротека, уште една, две игротеки држиме. Браво. Напоредно со тоа, нели, настапите мои си течеа. Тоа и само ми фалеше, авторско нешто ми фалеше. Тоа сакав да речам, ти настапите си ги тераш, ама си ги терам, ама авторско некако затаи малце и Е, така е, брат. Животот го ге фати. Викам, ајде, викам, сега е моментов да се вратам на сценава. Да, ама и убаво моментот си го погодил. И ми фалеше, ајде кажем, ми фалеше. И емотивно си го поврзал нешто. Да, сакам нешто емотивно да биде за почеток. Шубо. А за после имаме една, исто снимиме пред недела дена брзо песничка таква летно. Така, ќе ми направиш онакво, како се вика, промоција ќе направи. Промоција, одма, одма промоција. Супер, ќе оманиме. Сега снимаме спот во недела, за некој ден и ќе искочи, да речеме, за што знам, недела дена, така да. Супер, кој ти го снимаше овој спото? Спото го снимаше Industrial Media во Скопје. А, браво. Да, Драган Истовски, Дац. Да го знаеш, Дац. Го знам, го знам. Браво. Ние сме со него соработници одамна, да ти кажам. И снимавме уште пред 5-6 години некој кавер кај него, фотосесија, корона, битна малце, нели, све се укочи. На иста мака сме со него, снимаме музики, видеа, снимаме све. Добар, он снима, да, комплет, има големо студио, огромно. Има, има, да. Одличен, браво. Да. И добар музичар, пред се. Браво, да, да, во секој случај. И со него ми се чини на некои ремикси негде се запознавме по странство, по тие натпревари кај што Работник, големо знае, да, разбира. Да. Гледам, во тека со снимањето сака нешто ново да научи да, пошто не свири веќе. Така, не свири повеќе официјално? Не свири веќе. Не знаев. Не свири веќе, овие што ги викаме ние тезги. Така. И он се фокусира на снимањето. Видео, нешто, аудио, супер, фотосесии, така, си работи. Супер, браво. Браво. Претпоставувам и овој другиот со него ќе го снимате. Исто, да, со него, да, да. Тимо што победва не се менува, да. Така. И исто за текстот и музиката заедно со мојата сопруга Ана го склопивме. Шу. Таков е текстот, нешто во еден правец карта, летно хитче. Имам многу, многу да се врти по станици. Имам многу верба у песнава, не знам. Таква е на, знаеш, на Ќе ја чуеме, брат, ќе ја чуеме. Рефренче убаво и мислам дека ќе залепи на прва, онако слушање, знаеш, кога ќе ти влезе нешто во глава, певливо. Дај Боже, дај Боже, брат. Регетон ритаме. Да, тоа е сега. Да, баш, баш нешто. Знаеш, мене ми е многу јако кога речат како е регетонот толку, јас ќе ти кажам како, брат. Лупни го ритамо регетон и почни го Ферус. Лепи, брат, чоче, ова, мане, ова тука. Скроз е, да. Тука е негде. Некој кик, ова, добар, ова, интересен ритам, некој наш, од ние што викаме румба, да, да. Оној ориентален тоа е и модерен, нели? Така е, така. Ритам, ама баш онака. И сакаат народот брзо и она што лесно се памти, знаеш, интересно и референот за снимање, знаеш, за TikTok, за Инста. Ептен е ударен, тако. Е, тоа е фокусот сега, денешно сега време. Нешто да е ударно, да. Ако го погодиш за на TikTok, погодена е. По младиве да залепи, и кај, нели, кај постариве да. Така си, брат, така си. Дај Боже, дај Боже, нека биде. Ќе биде, ќе биде, ќе го направиме после барем едно рефренче да видиме. Да, да, само рефренчево, пошто е ударно онака. Да, да видиме како ќе залепи кај луѓе. Правец. Да. Шу, а кажи ми, Ѕвер, си тераш ти и свадби, и свирчиња, и се комплет. Приватни прослави, кафани низ Македонија, ресторани, кафичи. Сам одиш или си имаш? Па, да ти кажам, сите комбинации сум. Ја онака ептен сум. Ко мене и ти. Сите на истата мака. Сам, синтесајзер, со пејачка, пејач, ја као пејач, само со синтесајзер. Мислам, у баш сите комбинации сум. Ти си уствари уште немам комбинација направено, некој да ми свири гитари да пеам. Скроз. Е, ти ако сакаш, можеш. Може да направиме. Еве сега директ ќе направиме дека рече сам. Гитарче. Сам, сам сум во ноќта тивка и сонувам со очи отворени. Го слушам твојот шепот ми. Сонувам за дните поминати, за тебе веќе одминати. И како да сакаш да кажеш не, ти што ми ја украде душата, ти што ми ја зароби младоста. Зашто ќе патам во животот, за кого ќе дадам се? Ти што ми ја украде душата, ти што ми ја зароби младоста. Зашто ќе патам во животот, за кого ќе дадам се? Шу. А, како залепи ова одма. Да, виде, од нигде никаде, на прва. Е, тоа е убајната. Тоа е тоа спонтано. Кога ќе си правиш муавет со музичар, тоа е најубавиот дел. Знаеш, многу, и ќе ти даде нешто, многу ми е полесно кога ќе разговарам со некој што си ја знае работата и кога ќе, знаеш, кога ќе правиш емисија и кога ќе треба да свириш со некој, отколку кога ќе треба да се објаснуваш ова вака, она така, чекај овде, па и сите различно спремен музичар, да, знаеш, кога се спремен више е друго. Така е. Па и сите различно ги свират песните некако и кој ќе видиш многу е. Добро, тоналитети, знаеш, у прашање се некој високо, ај, са засипна сум, па не ми се пее високо, па дај спушти ја, па. Е, така е, тука малце компликации, да. Си има, ама не, мислам, кога ќе се знаат луѓето работата е многу поинаку. Е, врви убаво, врви. Треба да си направиш комбинација и со гитара. Треба, треба, да, ти кажам и баш нека имав идеја така ми некои свирчиња за со гитара, некој да ми свири гитара и јас си пеам. Јас да ти кажам. Убаво, не, знаеш, контакт со публика имаш, поблиску до тебе се, они си пеат. Во секој случај. Да, многу е убаво. Само што не знам колку свирки има низ Македонија, не сум сега, треба да ги пратам да видам кај има, што има. Да, има и за со гитара, за акустично има, само што има и многу луѓе што така свират, да. И, знаеш, густе, има да во Скопје нешто гледам така, некои локалчиња што Абе, јас да ти кажам право, мене и мене клавирот ми е прв инструмент. И мене клавирот ми е во цел век ми е срце, да кажам, во душа. Ама ќе излезев пример, јас пошто не свирев XU, не свирев некои српски работи, ова, она. И нешто кога те видат со пијано луѓето научени се одма на Аца Лукас ги мава. Јас пијаното електрично три бои има во него, нема ништо. Мене пијаното ми е емоција, нежност, така убаво ми е. Ја кога седнам на пијано можам да врзам 50 песни. Онака. Си тераш, знаеш, си Да, бе, да, у ритам и си тераш, си врзуваш. И јас ти викам, и немав тогаш сајзер, имав само пијано електрично и сватив дека луѓето поинаку го перцепират и зедов тогаш научив гитара пред Добро, клавирот, да, клавирот подруго го гледа, знаеш, клавир. Поинаку, клавир, да. Пијано, а ова сајзер кој е? Сајзер, да. Турбо фолк, знаеш. Одма ги мава свирка, одма, да. Турбо. Толку. Прејако. Бендера ти? Да, кажи ми, Ѕвер, пошто свириш ти и свадби и свирки и чуда и шо се не. Која музика најмногу ги пали луѓето денешно време? Оти се менват трендоите. Сега имаше еден период кај што патриотското пак се врати Да, се враќа патриотското многу и тапанот се враќа во мода, знаеш. Да, сега тапан зурли. Тапанот сега, на свадба најударно е тапанот кога тој момент, не знам, 20-30 минути, кога дојде таа точка после вечера. Е, така, оди тапанот, така, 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 така. Кога ќе дојде она прималното однатре. Да, бисер балкански тие што се, нели, така, така. Сега у тренд, што ги враќаме фактички. И се враќа македонското, значи тие патриотски. Од забавното ми е многу мило што се враќаат стари хитови, Дарио, Нокаут, да. Ѓоко Таневски, не знам, овие побрзиве што се Ке ми треба магија. Да, има, има. Ми е мило што се враќаат до тој забавен дел кај што го свириме и бараат таква нешто. И нормално сите ги знаат, пошто македонско, старо, хитовско, нема кој не го знае и си ги пеат. Така, и баш ми е мило што оди на тој правец да ги враќаме тие стари македонски хитови. И тој турбофолк некако полека, полека. Абе, тој ќе си трае уште, си има, ама нека, да, си има малце, ама да го олабавиме малце, го претеравме. Кога договараме свадби, со младите кога договараме и сега македонско. Да, помладите се поке, да. Evergreen македонско со ју нешто. Знаеш, некој микс да направиме. Така, помладите и турбофолк го нема и сега се враќаме на таа. Ако баш ме бендисва врат. Баш ми е мило што еве гледам и кавери снимаат македонски стари, ги враќаме нели песни и тоа е баш добар правец идеме. И мене ме бендисва. А си имаме добри песни, зашто да не? Имаме одлични песни, Ја би правел свирка, да ти кажам, би правел свирка само со македонски хитови. Цела вечер македонски. Зошто да не? А имаме песни и женски, и машки, стари Ерзана, Калиопи. Има како нема песни. Само треба да седнеш да направиш еден концепт на песни и да си тераш цела вечер да си. Така е, брат. Имаше, ама порано имаше период кај што имаше само македонски, имаше само странски свирки, имаше странски, денешно време свирките се сведени на истиот репертоар сите. И то ме нервираше многу време, брат. Кај да влезеш? Па еве, уште, значи и то многу ме нервираше. Дај бе, има луѓе што сакаат. Абе, вика не може да се запијам, вика на македонска. Бе, како не може да се запиеш, зашто ако си ти не за журка, ако си до луѓето. Ако си дојдеш за журка, ќе се запиеш убаво ќе ти биде на македонско. Ќе си пееш на македонска музика. Така е, така. Имаме стварно добри хитови. Гревот е да не ги вратиме, да не ги. Мене ми е мило и пример и овие што се народни и ново компонирани фолк песни, што се одлични, да. Што почнуваат пак да се враќаат и тие во мода. И тие се враќаат, пошто да, нешто преубави песни комбинација етно со има, значи абе преубави песни добри комбинации, да. И да. Са ти земаш ги прескокнуваш нив, да, тоа што ни е корено, тоа, да речем. Не, да ме као нече, не тоа, да е ова хитовско што е, да. Во ред, ти направи го и Аца Лукас, направи се, ама дај да си го испочитуваме нашето. Да, да. Ако ние не го почитуваме, кој ќе го почитува? Знаеш, тоа е. Сега ние испаѓа дека и поише ги пееме српски, а српски е. Така е. Дали Србин ќе пее од нокаут? Нема да пее. Така е. Така? Па тоа е муабетот. Јас и за диаспората правев муабет пред времиња. Имаше луѓе што се сложија, имаше некои што се бунеа на моментот. Од диаспората, пример, српската диаспора си вика српски пејачи. Бугарската си вика бугарски. Бугарски. Понекогаш српски ќе викне, ама претежно А бугарски. Македонската пак српски. А нашата пак вика српски, бугарски, наши понекогаш. Значи, дај малце Добро, да си последно време гледам дека Да, последно од диаспорава се оправа наши пејачи. Еве, ја бев во Италија пред, што знам, како беше, пред 5-6 месеци. Има еден ресторан во Италија кај што гледам нонстоп настапуваат македонски пејачи. Браво, браво. И баш ми се свиѓа што ете се враќаат, знаеш. Браво, браво. Ги бараат нашите пејачи. Тоа е супер. Си има репортаж, си има музика, зашто да не? Се весела луѓе на таа музика. Абе, така е. Види, и наш пејач пак ќе направи, и српско, и секакво ќе направи, не дека. Така е, ама да се врати на нашово, да биде, си биде. Малце, да си се испочитуваме самите себе си. Сите сакаме и српско да направиме, ја имам и една српска песна се во подготовка. А, браво. Да, таа ни е исто тимот што победува, не сам ја. Така си, така си. И таа ни е подготовка и таа ќе видиме. Сакаме некој спотче да снимеме ван континентов. Сакаме да идеме малце подалеку. Е, тоа е уба работа. Знаеш, плажа, само што многу паковање ќе ви дојде, камери, чуда, ова, она. Да. Ама имаме таму некои комбинација, ќе видиме, има сниматели што можат да ни завршат работа. Добре. Па само да најдеме локација и Австралија, брат, таман некој свирче да на. Па Австралија. Да, може Австралија, ама нешто се мислиме за негде Мауритиус. Да, да, да. Браво. Пошто бевме Доминикана лани на одмор, Доминиканска република, февруар. Браво. И сега ни се допадна некако и места, тен се убави. Убаво е, вистина, не можеш да речеш. Интересно. И сакаме да пак да прошетаме малце и уз тоа да снимаме некој спотче за Браво, јас српска. Имав мерак за Куба да одам, да ти кажам, некој Да, време. Па и Куба беше комбинација. Да, правевме муабет, прво брачеда ми, пошто била, вика многу е, вика многу поинаков е животот, поинакви рестрикции има, не знам како ќе помините, па многу луѓе ми кажувале за Куба, да. Да, Еве, лани кога бевме февруар месец во Доминикана, се бодиме таа тура кога бевме заедно, да биде Дарко Димитров. А, браво. Да, со Даре се погодивме. И вика, нареден пат, ако идете, вика, негде, вика, обавезно Куба, вика, Куба, вика, преубаво. Да, си има, вика, ама и правев муабет и со Јасмин, што е во Тумбао Салса, таа е од Куба, и ми кажуваше работи за таму и стварно е убаво да се види. Комплицирано е да одиш таму и да снимаш, и трошок е голем, сите марифети, ама ако ви се погоди Ако ни се погоди, картите, да, ако се погодат, оти да не, баш, ние баш би било убаво. Преку агенција, нели, со тура и таму си наоѓаш некој што ќе снима. А има доста сниматели што, знаеш, има и за сликање, фотосесија што ќе ти направат на плажа, интересно. Има. И баш да, ни се поклопи таа идеја, него убаво ни дојде, него да Да си направи, да ти кажем, склопиме песничава со плажа, со Да си направите, чим имате такви таква идеи. Исто летна таа. Шу, дај да наманиме та новата рефрен. Да видиме како ќе оди. Како бе акордите, само кажи ми. Ц, Ас, С, Б. Цемол. Само во еден правец карта, дали ќе ја згаснеш арта, што додека те гледам гори. Вреска и без да збори во еден правец карта. Одиш во некој друг свет, ама копнеш од по мене. Се чека ко жилет. Тоа е тоа. Еден правец карта, правец директ за Куба. У Бали. Скроз. Убо е. Има за Бали, има интересни Има локации таму, локации, има, да, има интересни опции за патување за таму. Имаше и Доминикана, ама ние не бевме у тој. Да, што нема да те кошта толку многу. Стварно, да, да. А ќе бидеш на преубаво место и многу поинаку ќе делува. Знаеш кога кажеш дека снимаш Абе, Бали, Морис, подруго е. Ома друго ќе те гледа. Поинаку е работата. Кај нас И да смениме малце, знаеш, да види се. Да, кај нас оптиката е многу битна. Мислам, воопшто оваа работа е битна, ама особено кај нас, пошто народот што ќе видат убавина. Рече, а, овој не снимал у Грчка, не, овој снимал. Не е Грција, не е Грција, не, не. Ова е далеку, далеку. Преако. Абе, на крајот на денот, брат, колку пари, толку музика. Толку музика. Луѓето не сваќаат дека секој влог во ова Да, треба да се вложи во нешто што ќе ти остани. Така. Јас стално тоа го зборам. Знаеш, сите сакаме да поминиме поевтино и тоа е нормално. Сите, таква да. Држава сме, таква е состојбата, да речам, се во ред. И сите гледат ќаро, абе, дали ќе ми се исплати, абе, нема да ти се исплати, ама поентата е да го направиш и да ти остане за стално. Ќе ти остане, да. И затоа мора да се вложи, иначе без вложување тешка работа. Така е. Кажи ми ти, колку пати си вложил пари, ако земиш да и рачунаш во свирки, во ова, она, и во инструменти, и во Така, нема есат, али нема. Се се враќа тоа. Ама се се враќа. Мора да бидем, да мислиме на тоа дека така е. Еден ден тоа ќе ти се врати. Долгорочно, да. И дупло и тродупло и не знам како. Абе, брат, тоа му велам, доста е да останат работите, син ми утре кога ќе види, да речи, еве шо правел стариот, разбираш, си остал нешто, какво е, такво е, да има нешто да речи, еве шо правел, шо може да снимил, пеел, има песни, има албум направил, спотови. Така е, така е. Кажи ми, ти албумче имаш направено до сега или уште? Албумче немам, ама еве као врват песниве. Се собира полека, полека. Ќе биде докај Нова година, после Нова година ќе стопниме. Му влезе сега клизачи една, му влезе, две, три. Јако и сега до Нова година сме, нема застанување. Браво, браво. Да, па сватив дека, знаеш, мора да се снима нешто авторско. Мора. Дефинитивно. На време беше у тренд кавери. Да. Мислам дека каверите малци као, што знам, некако монотоно. Да, да. Абе, тие ќе Па почнаа да ги тргаат од YouTube, авторски права. Е, па тоа е најголемиот дел. Сними си твоја песна и чао, не се замарај. И ќе ти остане за стално, и ќе ти остане, да, и си имаш, и уште ако стане хитче плюс ти е секако. Да, план сум нешто за Охрид Фест да видам, имаме уште една балада. А, браво. Ја спремаме. Па ќе видиме како ќе биде, со Роберт Бибилов аранжман да го правиме. А, браво, браво. И треба да пратиме на конкурс, да го поздравиме, да го пратиме на конкурс и да видиме дали ќе примат. За на Охрид Фест? За на Охрид, да. Абе, ќе примат, што збориш ти си. Ќе биди работата. Па би требало да примат. Ќе биди работата за на Охрид. Не е страшно. Српската не е сѐ уште поготова, нели, за спот треба да снимаме. Ева, карта ќе се снима уште некој ден. Шуво. И за мене. Онака ми е плански направено, знаеш, еден план си имам направено за Браво. До крајот на годинава да бидеме цело време активни. Браво, баш ми е мера, брат, и тоа е начин, тоа е единствениот начин на кој треба да се прави. Нема, нема, мора реклама, промовирање, да бидеш цело време тука. И ако правиш, да правиш, да удриш малце квантитет. Па пред тоа бев на Гранд активен и, знаеш, луѓето ден денеска, еј, пееше на Гранд, те гледа, знаеш, после 5-6 години колку помина. Да, има, има. 7 години сигурно. Да, пеев на Гранд и сега те памтат као Гранд. Да, бе, да, не те памтат. И сега сакам да видам нешто ново и он пееше на Гранд, еве нешто ново. Така, така. Тоа ќе ти остане за стално, ако мене идоло што би стоело. Е, ако идоло, мене Гранд, да, да. Ама ако. Дека стои, убаво си е. Чим те памтат, значи добар си бил. Така е. Многу е убаво, брат, тие таквите шоуа што те катапултира директно во приказната. И сега може да ќе ти остане како етикета, ама уба етикета е да ја имаш. Ако си се представил убо, да, таман си. И знаеш, нашиот народ си гледа, си прати тоа и си гледа и така е, си гледа. Мене многу луѓе те запознаат гледајќи на такви шоуа. Колку пати ми имаат речено луѓе, о, ти не одиш на Гранд, абе брат, сега бев на едно, сега пак да одам на шоу, па абе, тебе те памтат на идол, што толку така е, доста е. Крај, доста е. Значи сме излегле од целината. Еве ден денеска те види некој, еј, пееше на идол, уште те памтат, тоа пред колку години беше, пред 15, брат. Значи си излегол, си се одвоил, сега терај, сега треба да правиш нешто твое. Прави се нешто твое и готово, да. Така си е. А не дека ти може и утре пак се пријавам на Гранд, не. Така да, нема врска, тоа не ти шкоди. Тоа не се знае, тоа ќе видиме. Рекламче си е. Баш. Ќе ти баш напоредно со овие авторски, може и да една година истераме на таму. Ти да не веќе си испромовираш. Па на српски пазар, па српска ќе промовираме таму и. Да бе, и то се. Знаеш, кога потпишеш договор со Гранд, друго е. Си имаш договор со Гранд и таму се промовираш. Во секој случај. Поинаку е, поинаку е да тргнуваш од нула. Ама како и да е, многу е битно што имаш план и што ги тераш песните една за друга. Само добар план и немаш, ако немаш континуитет, концепт некој да си направиш и така, абе, чим ти со жената си го имаш тимот направено. Ние сме тим и си работиме заедно, се договараме што да правиме, како да правиме, која песна да иде сега, У кој ритам, Одлично. да мењаме стил, да правиме. Тоа е одлично, многу е битно, Тоа е добро, да. поддршката од жената, да, кога ќе имаш, еве јас Голема поддршка. Колку пати имаат речено луѓето, пример, ќе снимам нешто и ќе ја видат жената со камерата, еј, жената иди, абе, иди, јас и то нема ни велам, сама ќе речи, заедно, цело време работиме заедно. Сама ти вели, дај што треба јас да ти поможам. Тоа е најбитно во животот. Значи, поддршка да вие сте тим сега, фамилија сте, нормално работите кон иста цел. Чим ја имаш Што давна зборевме ние за снимање вака за авторско. Браво. Ама знаеш, денес, утре и малце со бизнисов, со игротекиве и Е така, деца, бизнис, и викам, ова, ајде, викам, снимаме и имам текст, напишав, ајде, вика, да склопиме музика, седнаме на клавир. Браво. Склопивме и на Иле Спасев му се јавив. Аха. Аранжманчево да го среди. Тој го правеше аранжманчето, да. И него да го поздравиме, одличен е. Да го поздравиме Иле и Карта исто. Аранжманот негов. Браво, браво, браво. Иле супер е, брат. Да, супер, топ дечко. Иле се разбира, се разбира работава, се разбира. Сме имале прилика во студио да се подружиме околу. Да, се дружиме ние порано, бевме цимери, се победивме 2007 на Макфест. Браво. Одамна, да, кога пеев ја. Браво. И така не стаја, знаеш, цимери заедно. Шубаво. И од тогаш така сме во некој контакт. Па малце се изгубивме, па ми текна на него, па му се јавев, еј, шо правиш, како, е, работам, ма имаме едно песниче, донеси го, ќе го склопиме и Браво. И ме бендисва што е човек што не инсистира со неговите работи, туку те слуша што сакаш да направиш. Да, да, да. Тоа го приметив. Седнува и И го кажувам стално, пошто сум имал прилика да работам со Покедуши. Ретко се наоѓа човек, пример, да седниме јас и ти, јас, мене ми е битно ти што сакаш да направиш. Тоа е најбитно. И така ќе го правиме нештото, пошто ти треба се гордееш со нештото првично. Сега, јас тоа што го знам е во ред. Ти како сакаш, така ќе направиме. Да, јас тоа што го знам е во ред, ама поентата е ти да бидеш задоволен. И тој исто така, онаква работи, супер, да супер, речем, работи, така што дечкото, супер, задоволен, презадоволен сум од него, да. Браво, браво. И на време си работи, не те матка, не те касне, не. Цело, е, тоа е и достапен е цело време. Тоа е најретко. Ќе му се јавиш, да, се снимаме, закажуваме снимање, готово, крај. Нема ни Браво, браво, браво. И така ни да лесно работава со него, ти кажам. Шубаво. Дај Боже, брат, дај Боже. Само да оди работата. Кажи ми ти, дали сакаш уште нешто да свириме ние денес, вака? Убо си се замуабетивме. Шубаво ни тргна муабетчо. Или сакаш уште муабет ќе си правиме, не е проблем. Ај, свириме нешто, не знам. Што да правиме нешто? Што сакаш, брат? Ти ги свириш сите песни. Сонца три цвета, нешто така. Може бе, брат. Една ѕвезда ми шепоти, дали си блесок што постои? Трепетот крилја на гулаби, срце ми создава бол. Дали може љубовта ноќва да ја продолжи? Дали може да ја задржи? Ја имам само ноќва да бидам јас со неа. И не знам дали можам да заборавам. Во град имам сонце за уште три светови. Ако заминеш, ќе изгаснам. Битно овие на крајот, знам да ги клам, дали ги луфнав измеѓу, не е битно. О, абе, Ај, битно е, нема, брат. Значи, се годи некој деној, толку не ми иди ништо и ми се има случајно на свирка, значи, песните не ги ти да свириш горде, џабе, 100 џабе, години. Да. Не за свирењето, за текстовите на свирка. Свирењето, текстовите, тоа башка. Кога излезам на свирка, не знам зошто, ама раката не ми промашва. Тоа може да се случи од многу пеење, препевување, нешто кога препееш песна. Да, ама ќе ми дојди. И после ти иде нешто друг текст некој. Абе, блокада, брат, скроз, ја почнувам песната, терам. А тоа си ја пеел, си и не ми иди никако, нити строфа, нити рефрен. Леле, и ќе почнеш нешто сосем трето. Пак ќе се вратиш на песната, маниш припев нешто, никако не ти иди да влезеш. Мене ми се има десено у друга песна си пеам, ја мелодијата од прва си ја пеам со тој текстот. Ле, тоа е хаос, и тоа се случува. Абе, зубо нека е. Има една уба работа, закон не фаќа со музиката. Да, закон не фаќа. Музиката си е музика. И да сгрешиш, не е страшно. Е, сите грешат, кој не греши? Абе, фала Богу. Жив човек. Јас ми се случува многу пати го свирам, пошто обично сам си терам и немам некој посебен концепт и ќе ми текни некој рефрен и ќе влезам во рефрен и после сваќам дека уствари само рефренот го знам од песната, па влегвам во нека сосем трета после тоа. Да, да, да. Ама обично немам мака со ништото, ама некогаш кога се погоди дено Не иде, и ќе тргниш да освириш и козаинат ќе запни негде или па на емисија па со свирењето. Дали дека се фокусирам, кога ќе пеам, не мислам на свирењето и си терам. Сега на свирењето се фокусираш. Кога се фокусирам, а не сум некако денес наспан и запни еднаш, уште еднаш, крај да нема, шо е ова работа. Кажи ми, Дане, има нешто што не те прашав, а сакаш да го кажеш, да го најавиш, да го спомниме? Па со најавија, да кажам, горе-доле све најавивме. Дури отпо ќе речи, најавивме и песна не излезена и свиривме. Да, уште не излезена ни спот, све најавивме. Ако, така треба. Па, што знам, отом потом ќе има доста. Ќе има, знам, малце ти е мачно сега, Битола ти е малце отпатно за идење, ама само ти речам, сега пошто знаеш кај е студиото. За убави емисии, за добри емисии, нема тука, далеку ми е. Абе, не само за емисијата, сакам да ти речам, школа, кога сакаш, снимаме, сега знаеш кај е студиото. Знам кај е студиото. Да. Ќе си правиме промоции, ќе си снимаме, ќе си свириме, тука сме. Блиску е, Охрид сум, знам да. Да, тоа е уствари многу уба комбинација и си дојдеш Охрид. Да, кажам, Охрид тука, Битола блиску. Да, бе, за мерак. Ќе дојдеме, ќе снимаме, ќе направиме. Шубо. Тука сме цело лето. За мерак, брат. Мераци, мераци. Еве ти едно раче, фала ти што ми дојде. Што ме покани. Се надевам дека убо ти беше лабаво. Топ ми беше, дека многу убаво. Малце. И дури и кратко ми беше. Кратко, да, кога ќе се зазбораш, брат. Кога се зазбориш, кога се запееш. Така оди, да. Бо, шубо. Значи, убави песничиња, убави промоции си направивме. Да, супер. Да ти кажам искрено, и новото и супер. Мило ми е, ги немав слушнато претходно, јас обично и немам време да ги слушам работите кога ќе идат луѓе. Сега чуеш, пушти се почел. Ама ми се бенди за тоа што слушнав и мило ми е што си влегваш по, да речам, професионално со твојата музика. И мило ми е што авторско, јако до крај, до крај на годинава да бидеме нон-стоп. И да си го работиш, да си правиш, пошто секое, знаеш, луѓето тоа не го сваќаат, кога ќе вложиш во авторско, вложваш во себе технички. Да, и одма е друго сосегаш. Поинаку. Да, да, да. И многу ми е мило што наместо да вложиш во што твое, не пееш туѓо, промоција на туѓа песна, си промовираш твое. Си пееш твое, си промовираш поче песна. Така си е. И останува. Така си е, брат. И дај Боже да ти станат хитои. Дај Боже. И дај Боже сите што ќе правиш следно да идиш да си промовираме и да си секоја народна песна да биде се послушана, послушана и хитовска и да си ја пее народот, да. Така си е. Фала ти, брат, што дојде. Фала и на тебе. И фала ви, дечки, и вас. Се надевам дека ви беше лабаво, иако жеш времето надвор знаеме какво е. И се надевам дека пак ќе ни дојдете наредна недела во 18 часо, да си полабавиме, оти уште малце се емисии, уште една, две, и ќе одиме после да одмориме малце, во жешкото не се снима. Така што сејте, уживајте, останете на програмата и се гледаме наскоро. Чао.